И оваа сабота сум во Битола, на средба со граѓаните од Битола. Сакаме да им укажиме, но и да им гарантираме на битолчани дека Битола е на врвот на агендата на идната влада на ВМРО-ДПМНЕ. Сакаме да им гарантираме дека Битола ќе биде културен, образовен, економски и енергетски центар. Ќе вложиме во рек Битола. Комбинатот ќе биде во полн сјај и ќе биде реконструирани блоковите. Сакаме исто така да укажиме дека ќе вложуваме и во Општина Битола. Секоја година Општина Битола од владата ќе добива 11 милиони евра. Ќе се направат влезовите во Битола, но владата исто така ќе направи обиколницата до Меджитлија и ќе вложи голем број средства за градот Битола. Сакам да ги повикам битолчани во што поголем број на изборите на 8 мај да се приклучат исто како во првиот круг, за да донесеме една голема победа на ВМРО-ДПМНЕ и победа за Македонија.